Првата дама Маја Иванова, амбасадорот на САД Пол Волерс, министерката за внатрешни работи Гордана Јанкуловска и претседателката на Здружението Борка Биба Додева ја предводеа прошетката што почна на плоштадот Македонија во рамки на кампањата за борба против рак на дојка. Тие упатија порака за важноста на раната дијагноза и поддршката на пациентите како основен предуслов за победата на ракот на дојка. Инаку на околу 750 жени годишно во Македонија им се дијагностицира рак на дојката. Четвртата традиционална кампања за борба против рак на дојка е насловена „Напред Розово 2012, чекори против ракот на дојка“. Денес обоени во розевата боја ќе чекориме за нашите сограѓанки, оние кои што секојдневно ја водат битката со ракот на дојката, чиј што живот е пред огромен предизвик, за кои имаат потреба од секаква подкрепа, подадена рака и поддршка, изјави сопругата на претседателот Ѓорѓи Иванов, Маја Иванова. Биба Додева, пејачка и претседател на Здружението Борка, рече дека огромна чест е да ги види сите поддржувачи, затоа што оваа борба не треба да се препушти на другите, бидејќи таа борба е дел од секој поединец. Присуството на денешниот настан, според министерката Јанкуловска, најдобро ја потврдува пораката дека сите се заедно во оваа тешка борба за оние кои ја водат. Амбасадата на САД во Скопје вечерва во знак на поддршка на кампањата ќе биде обоена во розова боја.